Утрински стихови од Библијата. 22 септември. Праведниот живот носи чест. Кој се стреми кон правдата и милоста, наоѓа живот, правда и чест. Мудри изреки 21:21. На светот денес очајно му е потребно откровение на Исуса Христа во личноста на неговите светии. Бог копнее неговиот народ да стои пред светот како свет народ. Во животот на Јосиф, Даниел и неговите пријатели, гледаме како златниот синџир на вистината може да ја поврзе младината со Божјиот престол. Тие не беше можно да бидат искушани за да отстапат од својот пат на праведност. Ја ценеа Божјата благодат повеќе од наклонетоста и пофалбите на принцовите. Затоа Бог ги сакаше и го рашири својот штит врз нив. Поради нивната верна праведност, поради нивната решителност да го почитуваат Бога над секоја човечка моќ, Господ на особен начин им укажа чест пред луѓето. Овие млади не се срамеа отворено да ја објават својата вистинска определба. Дури и на царскиот двор, со своите зборови, навики и постапки, тие ја исповедаа својата вера во небесниот Господ Бог. Тие одбија да се поклонат пред каква било земска наредба што била насочена против Божјата чест. Тие имаа сила од небото да ја исповедаат својата верност на Бога. Вие треба да бидете подготвени да го следите примерот на овие благородни млади луѓе. Никогаш не срамете се од боите на своите знамиња. Истакнете ги. Развејте ги пред погледот на луѓето и на ангелите. Не дозволувајте да бидете водени од лажна скромност, од лажна претпазливост која ви сугерира постапки спротивни на овој совет. Со своите внимателно избрани зборови и доследен начин на постапување, со својата пристојност, со вашата искрена побожност, исповедајте ја својата вера на убедлив начин, решени дека Христос ќе го заземе престолот во храмот на душата. И безрезервно положете ги своите таленти пред неговите нозе, за да бидат употребени во негова служба.